Благодарни сме за демонстрираната солидарност и помош од страна на Европската Унија во форма на итна подршка за здравствениот сектор, финансиски пакет за соочување со социоекономските последици, како и макрофинансиска помош која ќе биде нивно важно на дополнување. Република Северна Македонија, верувам, и сите останати земји ќе ги стават на располагање своите експертски капацитети заради напредување на нашата меѓусебна соработка. Тоа ќе ни даде чувство на сигурност дека набрзо можеме да се справиме со товарот на кризата. Владата на Северна Македонија презеде низа на мерки за подршка на мали и средни предпријатија, како и за чувување на работните места на нашите граѓани.